сме, бе, Зоран? Ова е Серес, Грција. Знаеш зошто си тука? Не. Можеш да освоиш автомобил. За одиграни две представи, три? Колку представи треба да Не, не, ова не е амфи. Ова е Високи октани. Е! Вака сега, ти си најнапета до сега од сите што беа тука. На што се должи тоа? Затоа што сум најдобар возач. Ама ти не си наспана баш онака. Не сум, не сум. Имаш трема пред ова. Да, така? Да, не можев да спијам. Не дека е многу безопасно нешто, да не лажеме, да не мислат овие дека играчка е ова. Не, возбудена сум, вознемирена, се чувствувам како да пред премиера. А, така. А прв пат ли си на вака рейсинг трак? Да, прв пат, прв пат. И вака кога ќе погледнеш, како ти доаѓа? Види, види, баш е онака. Вака кога ќе погледнам, цело време гледам да не ми блешти сонцево во очи и дали ќе ја трефнам патеката. Дали точно ќе ова Да, да, може ќе отидам таму, не знам. Она тревата малце да ја искосам. Па, има доста и ја косеа, да ти кажам. Кажи ми сега уште една работа. Како стоиш со возачкиве вештини? Се сметаш себе си за многу брз возач и бесен? Не, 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 не. Напротив? Напротив, напротив. Јас сум многу смирен возач и споро возам. И реално не си меѓу фаворитите, според тебе, а? Не сум, не сум. Меѓутоа, многу ја сакам колава и ми е така мерак што ќе ја пробам. Ајде, оди на возачкото седиште, а јас уште еден човек ќе преживеам. Ајде. Кој све не ме возеше до сега, човече. Како жена некоја сум. Тргаме? Ајде, сетне да појдиме. Ќе тргнеш, што мислиш? Е, сега, такво вика дека било осетливо, ти ќе кажеш? А? Што викаш? Осетливо е, али не? Опа. Галиба осетливо. Опа! Кажувај се што ти доаѓа на ум. Што на ум, тоа на друм. Еј, многу е лесна колава, човече. Во која смисла? Во смисла, прима. Значи, Леле, сега не ги знам. Е, па, полека да ќе ги видиш. Ти не се плаши да стиснеш, ако ти е ова загревачки круг, нели, што го велат. Загревачки круг, а и не ја знам патеката, али добро. Ама интересно е, признај. Интересно е, да. Пази, значи, сега гледам како треба да ги сечам кривиниве, али не сум толку. Абе, ти сега разгледај си туристички водич, направи си. Даниел, кога ќе седне, он ќе ти каже. Значи, тука некаде се случи оној фатален удар на Марче. На Марче, а? Да. Кој што не натера да пролонгираме, нели, тој распоредот што го имавме за снимање и така да одложиме некои си два месеца. Стисни ме? Не, сакам, ама не, страв ми е. А? Ама не ти доаѓа? Мислам, ми доаѓа, али не, пошто не ја знам патекава, човече, мислам. Не бе, баш е ко на видеоигра. Да, баш е ко на видеоигра. Симулатор некој таму. Мислам, она. Така, тоа е тоа. Нека викне. Абе, ти па стварно како го возиш на 2000 менуваш брзини? Па, мислам. Така малку G force, G точка. Стимулира ја G точката на ова маче. Ова ти е кругот. Ова е тоа што треба да се сврти. Ова се гумите што не треба да се удрат. Леле, ова е било страшно, човече, не, мислам, не, не. Ќе ти биде многу возбудливо тек сега. Јас ти посакувам пред се добро да си забавуваш. Мислам дека ако немаш лапнато некое аспиринче или појма немам нешто такво апченце, направи го тоа, бидејќи сега тахикардија. Да. Мислам да не те плашам, ама. Не, мед малку земав. Не, не, не. Ако некогаш паѓаш во несвест, тоа сега ќе биде. Не дека те плашам. Не, па. Не, не, не.